Согласно Законот за внатрешни работи, системот за кариера и Законот за полиција, министерот може да промени луѓе во хоризонтала, но не повеќе од едно до две места во хиерархиската поставеност, и тоа да не преминуваат од група во група, бидејќи постојат пет работни групи, пет групи на категоризирани службеници во Министерството за внатрешни работи, со по пет до шест нивоа, така што во хиерархијата не е возможно да од група извршител, Ж група, како полицаец преминете 12 нивоа и пет групи и дојдете за началник на сектор за внатрешни работи. Значи, тоа е кршењето на законот. Не е кршењето на законот за влада и тоа што се обидува министерот Спасовски во некои емисии, нарачани политички забави на СДСМ да ги направи и да ги проблематизира овие прашања во однос на тоа дека законот за влада му дава слобода, тоа не значи дека може да доведе човек и од улица да постави за началник на сектор или за началник на некоја од службите кои ги определил за смена. Токму тука е судирот наш и токму тука застана соработката. Мојот предлог беше, бидејќи законот не обврзува заедно да ги потпишеме тие решенија, бидејќи се директно врзани за изборите, покрај тоа што многу поголем обем на работите е врзани индиректно за изборите, јас во неколку наврати, ова е прв пат на вакво прашање јавно да одговарам, во неколку наврати одговарав, односно разговарав со Спасовски на таа тема, се обидов да најдеме решение и реагирав прво на неговите смени во кадровите комисии, комисиите за унапредување на Министерството за внатрешни работи, Бирото за јавна безбедност, Управата за безбедност и контраразузнавање и СВР Скопје, и промените во истите овие единици во однос на комисиите за дисциплинска одговорност, каде што ги смени сите претседатели на комисиите. Тоа ме наведе на сомнеж дека токму луѓето од кабинетот кои ги постави кај него ги стави за претседатели на овие комисии, така да денеска по овие промени кои ги направи пред два дена, имаме состојба во која, на пример, началникот на организиран криминал е воедно и претседател на комисијата за дисциплинска одговорност во СВР Скопје.